Balkanot je sepo interesen za strancite na velosiped. Eden od njih je Amerikanec od David Snow koji planira na dve trkala da pomine na 2000 km od Bugarija do Crnagora. Namerata mu je na ovaj način neposredno da ga zapoznaje balkanski od mentalitet, tradicije i kultura. Возам по 5-6 часа дневно, не сакам да постигнам никаков рекорд, туку да видам и научам нови работи и личности. Македонија е убава земја. Овде најдов на еден поинаков дух и менталитет каков што не сум видел во друга земја. Snow nema predznajenja za zemljete kada što patuma, no zato ima široki druželjubiv duh i golemi komunikacijski sposobnosti. Сега декаде што одам ја користам можноста да разговарам со луѓето и тие ми кажуваат што е она што е карактеристично за нивниот регион и што треба да посетам. Така видов многу знаменитости и историски места, а научив понешто и од јазикот. Но еден регион не може да се долови целосно ако не се проба храната. Јас сум голем гурман, но кога патувам сакам да ги пробам локалните специалитети. Храната е одлична на Балканот, а штипската пастрамајлија е едноставно неодолива, како еден специфичен вид на пица со месо. Snow со својот велосипед е прв пат на Балканот, но досега тој го однел во Западна Европа и Азија. Годишно на овој начин поминува најмалку 1000 до 2000 километри. Почнал пред 10 години, ќе заврши кога ќе го види целиот свет.